Во создавањето на квалитетно образование многу вложуваме и во човековиот потенцијал. Клучот на успехот е наставникот, а без професионални и мотивирани наставници нема квалитетно образование. Наставниците кои континуирано ќе учат и ќе се надградуваат, ќе добиваат и повисоки надоместоци, ќе напредуваат во повисоки звања. Темелната реформа во образовниот систем опфаќа и реформа во моделот на користење на наставните материјали. Креиран е автентичен македонски модел на користење на наставни материјали, кој е во најдобар интерес на децата, на потребата за забрзано приближување до квалитетните образовни системи од развиените земји и создавање функционален образовен систем прилагоден на наши услови. Новиот модел е во основа на Законот за учебници и други наставни и дидактички материјали, што ќе се воведува сукцесивно, согласно изготвувањето на новите наставни програми. Преку овој пристап, наставните содржини се прилагодуваат на современите формати, преку кои тие многу полесно и побрзо ќе може да ги совладуваат лекциите, но и да ги користат дигиталните алатки за стекнување знаење и истражување. Со реформата, децата ќе поминуваат подолго и поквалитетно време на училиште, каде ќе учат директно од наставниците, а помалку време ќе им биде потребно да учат подоцна самите. Дигитализацијата на учебниците, лесното пребарување по нив и користење на напредни мултимедијални содржини ќе овозможи побрзо и поефикасно да учат и да се развиваат. За учениците од прво до трето одделение и натаму ќе се обезбедуваат печатени учебници, бидејќи тоа е период во кој треба да се развие односот на детето кон книгата. За учениците од четврто и погорните одделенија, прва опција ќе бидат дигиталните учебници, имајќи предвид дека кај нив веќе се развиени вештините за примена на IT технологија и електронски алатки. Овој комбиниран пристап практично ќе им овозможи на децата да имаат достапни материјали во дигитален формат, како и да ги користат секаде и во секое време. Оваа модернизација на образованието воопшто не значи окинување на книгите. Учениците ќе имаат можност за полесно и поинтересно совладување на наставните содржини со помош на дигиталните учебници. Секогаш го правиме најдоброто за учениците, но со овие реформи вложуваме и во идните генерации. Благодарам.